Откако Министерството за правда го одби барањето за оштета, министерката Десковска сега тврди дека парите на обвинетите во судскиот случај Сопот ќе ги исплати ако судот донесе таква одлука. Дел обвинетите побараат 2,5 милиони евра за претрпена душевна и физичка болка во 15 годишниот судски процес, од кој излегува дека не се виновни за подметнатата мина и смртта на двајцата полски војници и еден македонски државјанин. Најрелевантен орган кој што може да одговори на тоа која е висината на штета што треба да се исплати е судот кој што може да изврши проценка. Висината колку што би било реален надомес за претрпенијата штета, тоа судот е надлежен орган да процени. Одбраната на дел обвинетите не се согласува со ставот на министерството, бидејќи според адвокатот Вулнет Пачуко, одбраната го искористила правото да испрати барање до правда, а оттаму во рок од 3 месеци да соопштат понуда за обештетување. Дали ќе продолжат во нова судска потрага по правда, обвинетите ќе соопштат наредната недела. Загрижени се дека новиот судски процес за надоместок на нематериална штета ќе трае 2 до 3 години и ќе има големи финансиски трошоци, некаде од 3 до 5 илјади евра по лице. Законот за облигациони односи пропишува исплата на нематериална штета. Но во досегашната судска пракса висината се утврдувала според вештачењата на експертите. Повраќањето на предметот до првостепениот суд и застапувањето на обвинението од страна на СЈО на 19 март оваа година, тие беа прогласени дека не се виновни, а СЈО го повлече обвинението.